Музиката релаксира. Музиката вдахновува. Ги гали се тилата, ја пои душата. Убавата музика е вонвременска уметност која најмеланхоличните ги разнежнува и го облагородува сечи дух. Нашата земја е расадник на рој музички таленти, чие име одзвучува насекаде во светот. Од доајените на изворната македонска музика, кои се познати надалеку, преку најпознатиот македонски пијанист Симон Трпчевски, кој со своите виртуозни композиции ги полни концертните сали на сите континенти, преку браќата Тавитјан, кои со децении ја гаат идејата дека македонското срце чука во 7 осмини, до ненадминливиот и неповторливиот славеј на македонското звездено небо, профетот Тоше Проевски, чии дела се вонвременски и за секогаш ќе ја носат неговата непрегорна љубов кон музиката, која ја остави во наследство на сите сегашни и идни музички дејци во земјава. И нашиот град секако вгнездил плејада музички таленти кои го одбележале и се уште го пишуваат својот дел на музичката карта на Крива Паланка. Од распеаните паланчани кои љубоморно ја чуваат староградската паланечка музика, преку бендовите кои настапувајќи на првиот рок-фест во градот Џојфест се реунираа или формираа и оставија белег на забавното музичко живење во градот, преку младите музичари, дел од кои ви презентиравме во изминатите изданија на Пулсот на градот, Чичко Жарко кој свири на изворните инструменти, повеќето групи кои ја забавуваат публиката и посетителите со ноќните настапи низ локалите, младиот Александар кој ветува со настапите на фолклорните концерти, слободно можеме да кажеме дека Крива Паланка има свој славе. Нова, надежна, млада музичарка која со својот ангелски глас допрва ќе блесне на музичкото небо. Ангела Младеновска. По неколкуте настапи на кои ги остави без див сите присутни, решивме одблиску да се запознаеме со ведрата, нежна, спонтана и харизматична истовремено, полна со енергија која зрачи и не ве остава рамнодушни. Ангела. На наше огромно задоволство бевме гости во незиниот дом, а таа срдечно не пречека со звуците на ненадминливиот Тоше. А ние, се што можевме да направиме беше да молчиме, дури нотите одекнуваа надалеку, а таа, со особен жар, ја пееше малечка.
Дечката Ангела, свесна за талентот кој го поседува, ги сподели со нас миговите кога започнала да се дружи со клавиатурата најпрвен. Ангела, од која возраст ти се дружиш со клавиатурата? Кога започна за прв пат да свириш? Започнав прв пат да свирам на 9 годишна возраст, односно во трето оделение. Тоа беа твоите почетоци во рамки на основното образование, веќе тоа и од прво до четврто оделение, претпоставувам. Кој ти помогна да ги осознаеш тајните на музиката, на свирењето? Значи, прв пат започнав да одам на часови кај наставникот Александар Тренчевски. 2 години таму започнав да свирам, потоа продолжив кај наставничката Лариса и сега одам на часови кај наставникот Сашо. Свирењето, усовршувањето низ годините е безпрекорно точно, а за неа представува огромно задоволство. Учествата на надпреварите во рамки на основното образование секогаш биле одбележани со награди и признанија, а последно во низата беше на надпреварот со училишниот оркестар, каде стасаа дури до државното надпреварување и го освоија највисокото прво место. Се она што успеа да го научиш во првите години од свирењето. Те носеше и на неколку настапи кои што ги имаш остварено во рамки на основното образование, тоа се пред се училишни настапи, претпоставувам. Каде се имаш настапено? Кој беше твој прв настап кај што им се представи на пошироката публика и на кривопаланечката јавност? Имам настапувано на разни забави, на патрон празници, на државни, на регионални надпревари. Во рамки на основното училишно образование, ти настапи, нели имаше основни настапи на кои што ја осозна музичката дејност, се влюби во музиката едноставно. Имаш настапено годинава која што измина на регионален училишен надпревар, каде беше тоа и што направивте понатаму, каде продолживте со надпреварувањето? На регионалниот надпревар бевме во Куманово и освоивме прво место. Па потоа продолживме на државен надпревар во Велес, каде што го земавме првото невисокото место. Плени фактот дека жарот и страста музичка на тинеџерката, која несомнено се издвојува од своите врсници, се посебни. Дотолку повеќе што Ангела започнала да пее неодамна, без ниту единствен час по пеење, на иницијатива на наставникот по музичко, за приредбата по повод патрон празникот на Основното општинско училиште Илинден, каде таа го заврши основното образование. Ти имаш делумно школувано образование, значи посетуваш часови континуирано години наназад, но само свирење. Она што е специфично кај тебе е тоа што од неодамна започна да пееш и тоа сама. Твојот глас не е школуван, немаш земано часови по пеење, а мора да признаеме одлично пееш. Кога започна да пееш? Како започна да пееш? Пред 1 година веќе решив да почнам да пеам. Првиот настап ми беше на патрон празникот. Кажи ми, надвор од тие училишни надпреварувања, имаш настапено и на одредени, како што забележа и нашата камера, промоции на книги и настапи каде што успеваш на своите пријатели едноставно да им помогнеш во комплетната организација на некои убави промотивни збиднувања. Да, имам настапувано и ме повикувале на промоции на книги. Добивам уште покани, на забави разни се дружиме, свириме.
Потогаш, охрабрувајќи се, започнала да ги увежбува сите песни кои ги свирала дотогаш, но и сите кои во моментов се актуелни и ги слушаат и пеат со своите другарки. Дали се дружите со твоите пријателки, например, дали се собирате еве кај тебе или имаш уште неколку други врснички со кои што се дружите, па си свирите по дома, вежбате заедно, предпоставувам? Да, се собираме, тие доаѓаат кај мене, кај некој друг. Се собираме повеќе деца на синтесајзер, на гитара, правиме заеднички забави. Тоа се своевидни седенки на кои што предпоставувам и разменувате прво позитивна енергија со која што едноставно секој музичар се соочува и тоа е она магија и она енергија која што те покрива да продолжиш да свириш, предпоставувам. Дали тука разменувате и мислења кој која песна ја свири, кој подобро ја свири, па дали заедно пробувате да свирите, па дали експериментирате, често ли барате нови песни, нови композиции кои што ги усовршувате? Да, ги свириме разни евергрини, познати сега што се актуелни песни, странски. Every step that I take is another mistake to you. I've become so numb, I can feel you there. Become so tired, so much more away. I've become in this, all I want to do is be more like that and be less like you. Can't you see that you're smarter than me? Calling to die, being afraid to lose control. 'Cause every Секако дека еден ваков млад човек со неполни 15 лета не може да не му се восхитува на ненадминливиот вокал на Тоше Проески, најголемата музичка легенда на нашите простори. Иако самоуко, проценете и сами, таа одлично го интерпретира. Но Ангела умешно ги доловува и песните на Трајче Манев и на сите врвни музичари во кои таа се огледува.
Искрено велиме да. Блесна во градов уште една звезда која со својот сјај огрева и ведрина носи. Со својот глас облева и воодушевува, а допрва ангела ќе продолжи да не импресионира. Оти продолжува да музицира. Од небо нек се спушта и умира душа, само да те слушам. Ставам пред светот, ке умира векот, да те Ве оставаме да уживате со ангелот, кој во ритмот на музиката катаден пулсира. не можам